Празни останаа и така малкуте тезги на пазарот во село Облешево. Високите температури од една страна, но и тоа што нема народ и пари од друга страна, го оставија речиси празен пазарот. Малкумината продавачи согласни дека нема кој да купува, а дополнително заради високите температури драстично е намалено и производството. Млади нема ни за работа во земјоделство, ниту за купување, па пазарот за неколку години нема ниту да постои. Нема, слабо. Нема народ. Па нема пари народот, шо? Слаби. Кој те продаваме, нема. Младите избегаа, никој не работи, неќе да работат. Сека вечер вадам. Вадам. Те зелка сади, сека вечер ја вадам. Ако не ја навадеш, исуши се. Производство нема, зорле, да ти кажам, нема ништо. Цените се пристапни, мислам, секој може да си купи. Гле, тај што продава ефтино е, а тај што купува скапо му е. Нели? Али ја не се бунам, ја идам купам, не се бунам за цената. Знам какво е производството, знам како се работи земјоделие и затоа не викам дека е скапо. А шом не работи народот, знае дека ќе биде поскапо. Нема, младите не работат, старите изумроа и така те донесел си, не можеш да продадеш, ќе врнеш, ќе фрлиш и тоа е. Нема, нема луѓе, се пензионери, нема, млади нема. Има болест, има. Има, прскаме, ама слабо, препаратите само за пари. Сега не сум донесел, од 60 до 70, толку се. А што да правиме, ќе одиме? Со минимална пензија не се живее само. Денеска пазарот на нула, на нула, тоа е катастрофа. Имаше тезги, може да имаше од 42 до 47, сега и 20, 50, 50. Други пазари веќе ги нема. Па нема и кој да купува. Гледам дека на пазарот нема домашен патлиџан, од нашето поднебие нема пипер, имаше сабале нешто тук там по 10 кила некој донесе. Па полето е 70% пустелија више. Никој неќе да работи. Се старите останаа, младите испобегаа. Катастрофа. Високите температури кај мене, на пример, се е покриено со мрежа. Ама џабе, па тутата нападнала, кога да видиш, па си на нула. Нема. Ја имаше 1 декар оранжери, од 1 декар се еден арија. Дел од малкумината купувачи кои можеа да се сретнат на пазарот во Облешево велат дека производство има, се купува на кого што му е потребно и согласно примањата. Има пазар, народот нема пари. Чекат да земат пензија. Купуват кој немат, кој си имат. Јас си имам бавча, те компири земах. И друго шо? Ништо. Празни останаа и полињата во Кочанскиот регион. Градинарски култури има се помалку, а нема кој да работи. Затоа пазарите остануваат се попразни и без народ.